Volonteri na Crveni od Krst Vokočani sprovedo akcija za merenje na krven pritisok i šeker vo krvta. Ova aktivnost se sprovedujemo od strana na доктор и медицинска сестра, како овде се присутни и нашите волонтери, каде што граѓаните денеска, значи бесплатно можат да, нели, да добијат такви услуги, како и нели да постават некое здравствено прашање кое ги интересира, нели, и секако да добијат одговор од стручно лице во врска со тоа. Исто така планираме вакви активности да правиме и во наредните денови на различни локации.